Започнаа активностите за уредување на просторот во непосредна близина на Света Недела во Штип. Нов парк, зелен појас, уредено место со урбана опрема и целосно осветлување ќе добијат овдешните жители. Дополнително на ова се предвидува и ново повеќенаменско спортско игралиште, истакна градоначалникот Јорданов денеска од лице место. Овде се започнуваат активности за уредување на една зелена површина, парковна површина која што е предвидена согласно програмата на UNDP за Роми повратници во вредност од 5 милиони денари и која што претходно беше дел од форуми на заедниците преку кои што се одлучи овие средства да бидат наменети за уредување на оваа површина. Во рамки на паркот кој што е предвиден да се уреди овде, е предвидено да се постави урбана опрема, хортикултурно партерно уредување, да има зелен појас, но исто така се предвидува и повеќенаменско спортско игралиште, целосно осветлување и секако поставување на урбана опрема. Дополнително ќе се постават и полициски службеници кои ќе го обезбедуваат местото 24 часа, по барање на жителите. Ова следува бидејќи просторот кај Мирјанина црква е постојано мета на дивоградби, сеча на дрво и слично, додаде Јорданов. Со меките мерки е предвидено ангажирање на лица од местното население кои што ќе бидат задолжени да се грижат за оваа површина, за чистење на истата и за уредување. Но она кое што морам да го нагласам и да го потенцирам е дека се надевам и сум сигурен дека со промените кои што ќе се случат во Министерството за внатрешни работи, конкретно во СВР Штип, со новата влада, ќе наидеме на едно заедничко решение за поголема контрола на овој дел од градот со поставување на еден полициски пункт, затоа што овие површини кои што се на државно земјиште се нападнати од нелегално градење, од нелегална сеча. Како ќе изгледа површината зависи од местното население, вели градоначалникот, бидејќи тие ќе го користат просторот и тие треба да го чуваат истиот.